Култот на Штипјаникот пророкот Свети Јован Крстител е голем. Од вечер почнува славењето на празникот во чест на неговото рождество. Верниците го слават во малата црквичка лоцирана на подножјето на Исарот, кон која водат стрмни скали, но вербата кон Спасителот е голема. Иван ден е голем празник за верниците во Штип. Секоја година ги искачуваат стрмните скали за да дојдат до црквата, која што е лоцирана овде на јужната страна од Исарот, да запалат свеќи за здравје и да се помолат на светителот. Инаку се слави рождеството на Свети Јован Крстител. Инаку кога сме кај црквата, да кажеме дека од Заводот за заштита на спомениците и музеј на град Штип најавуваат целосна реставрација на самата црква како и замена на кровната конструкција. Според пишани документи, ова историско црковно здание датира од првата половина на 14. век. Подарок за верниците во Штип од самиот ктитор Иван Проби Штиповик, кој е заслужен за фреско живописот во самата црква. Според податоците од повелбата, која што сведочи за баштината на ктиторот, Иван во овој период купил земја во Штип, која што ја подарил на градот и овде изградил црква, која што била посветена на Свети Јован Крстител. Денес од оваа мала еднокорабна црква се сретнуваат само мали фрагменти, односно на западната фасада на црквата може да се сретнат фрагменти од живописот на патронот на црквата Свети Јован Крстител. Рождеството на Свети Јован Крстител е голем празник. Светата православна црква празнува рождество на Спасителот, Мајката Божја и пророкот Јован. Според житието, долго очекувано дете во домот на Елисафета и Захари, спасено од смрт на прогонителите на Ирод, за да го приповеда доаѓањето на Спасителот, кој бил крстен од него во светите води на Јордан. Свети Јован Крстител е најголемиот пророк роден од жена, роден 6 месеци пред Христа, кога Свети Архангел Гаврил на неговиот татко Захари, кој бил стар и мајка му Елисавета во подминати години, му се јавил во олтарот кога Захари бил чреден, кој требало да поткади, тој се уплашил, а Архангелот му рекол: «Не бој се, Захарија, ете Господ ја услиши вашата молитва, знае тој дека сте вие праведни пред него и чесни, ете твојата сопруга, твојата жена ќе зачне и ќе роде син кој ќе биде голем, ќе го многу луѓе ќе приведе кон Бога и ќе биде предвестител на доаѓањето на Спасителот». Затоа верниците на овој празник доаѓаат во црквата. 75 годишната спасена Кушова, која повеќе од 50 години живее под самата црква под Исарот, вели дека за Иван ден многу народ минува низ најзивниот двор да ја искачат у горнината до црквата. Доаѓаат, кој си сака? Кој си може, доаѓаат. Палат свеќи, дарови, носат? Носат, се носат. Вечерва во црквата посветена на Свети Јован Крстител под Исарот кон Новосело ќе се служи вечерна богослужба, а утрена и литургија поради немањето услови ќе се служи утре на празникот во Новоселската црква Успение на Пресвета Богородица во 8 часот.